Распуштање на собранието и предвремени парламентарни избори во ист термин со председателските, бараат од ВМРО-ДПМНЕ. Тие денеска доставија предлог одлука со која повикуваат на итна оставка од премиерот Зоран Заев и формирање на техничка влада со мандат од 100 дена, која ќе има задача да ги спроведе изборите на пролет. Од опозицијата алармираат, Македонија е доведена до степен на подчинатост поради лошите резултати во економијата и здравството, наметнатата двојазичност и непочитување на уставот. Нема никакви реформи во економијата, реформи во образувањето, континуирано осиромашување на граѓаните, инвазија на иселување, деморализирање и подценување на граѓаните без разлика на нивната етничка, партиска и национална припадност. Загрозување на животната средина, непочитување на уставот, а пред се промената на уставното име на Република Македонија. Иницијативата следува по вчерашните седници на извршниот и централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на кој беше заклучено дека во земјава има само порази, разочарувања, понижувања и нула реформи и дека единствен излез од ова се предвремени избори. Од СДСМ експресно го одбија предлогот за распуштање на собранието, сепак велат за предвремени избори ќе одлучеле до крајот на неделава. Вреди сите аргументи да се разгледат и да се продебатираат. На крајот можам само да кажам дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе донесе одлука и ќе се води исклучиво од интересите на државата и од интересите на граѓаните на Македонија. Дали ќе поддржите оваа иницијатива на ВМРО-ДПМНЕ во собранието за распуштање на парламентот? Секако дека не. Ќе ги разгледаме опциите, но мислам дека нема да поддржам. Инаку денеска пратениците требаше да расправаат и за поднесената интерпелација за работата на министерот за надворешни Никола Димитров. Интерпелацијата најверојатно ќе се разгледува утре.